Поранешниот Работнички универзитет „Ванчо Прке“ од Штип, сега Универзитет за доживотно учење и Општина Штип ќе соработуваат во делот на преквалификација и доедукација на работници, од кои градот реално има потреба на пазарот на трудот. Во земјава ова е прва и единствена соработка помеѓу установа за образование на возрасни и локална самоуправа. Преку меморандумот ќе постигнеме да размениме податоци во врска со барањата на пазарот на трудот. Исто така ќе правиме, ќе креираме некои програми кои што се потребни за преквалификации. Ние како таква установа веќе имаме такви програми, али како ќе се бара на пазарот на трудот, така и ние ќе креираме такви програми. На граѓаните оваа установа им нуди можност за преквалификација на 13 струки, од кои најбарани се програмите во областа на земјоделието, машинската струка, фризери, готвачи, управувачи на вилјушкари. Постојаната промена на стопанството во нашиот град ја наложува потребата од дополнителни стручни кадри. Значи, сите оние во нашиот град кои имаат желба нешто да направат, ќе ја добијат несебично нашата поддршка. И во тој контекст мислам дека потпишувањето на денешниот меморандум токму во таа насока, затоа што се што се работи, се е убаво. Значи, развој на нашиот град, а ние како локална самоуправа имаме обврска тоа да го поддржиме. По повод патронниот празник на Универзитетот за доживотно учење, кој го носи името на народниот херој Ванчо Прке, организираше ликовна колонија „Отиња 2016“. Во неа учествуваат некаде седум-осум уметници со едно 15-16 слики. Ликовните колонии се одлична можност за уметниците да го изразат својот талент со мотиви кои ги црпат директно од природата. Многу подобро е вака да го сватат и младите и постарите, она што ни користи на нас, што го чини нашиот живот покреативен, смислата на нашето постоење и битие пред се. Значи, како и да е, мислам, во какви насоки да се движи животот. Навистина се потребни вакви манифестации да се одвиваат почесто, бидејќи на нас младите уметници ни дозволуваат да се покажеме во најдобро светло и да прикажеме се она што умееме и за што навистина сме талентирани и работиме. Мислам дека на Штип му се потребни повеќе вакви културни настани и треба да ги има почесто. Оваа година приватната образовна установа Отворен граѓански универзитет за доживотно учење „Ванчо Прке“ Штип одбележува 63 години од своето постоење, чие мото е „Доживотно со вас“.